Елмир, веројатно месец април е одлучувачки за сезоната на Еврофарм Пелистер. Еве најнапред, во каква клима, атмосфера и подготовка се чека Нексе во Битола? Па така е, да, како што знаете и сами, играме две јако важни утакмици во месец април. Едната е за, да речиме, награда за цела сезона, што е титула да ја вратиме во Битола после 15-16 години. Таа е на 30 април, ама пред тоа имаме една уште важна утакмица, тоа е осмина Лига Европа и со Нексе ќе биде јака борба, што може и да ветувам на сите наши фанови. Ќе пробаме да стигнеме тоа три гола минус што имаме од Хрватска и се надеваме дека ќе бидиме победници. Каков тип на натпревар да очекуваме? Видовме еден прв дел во Хрватска со многу грешки, во грч и второ полувреме со многу голови. Па така е, да, беше еден јако динамичен натпревар во Нашице, и мислим да треба тука во Битола да очекуваме пеколна атмосфера од нашите навивачи кои секогаш нам дават крила, и да искористиме таа предност од домашен терен и да стигнеме таа три гола која сме во минус од Хрватска. Во саботата на мечот против Охрид се врати Јосип Периќ. Колку значи враќањето на капитенот за екипата? Па, наравно да значи, секој играч е битен, но ова е колективен спорт и секој играч плюс, поготово еден играч како што е Јосип, за оваа екипа значи многу, и тој е лидерот, и тој е капитенот и мислам дека многу ќе ни поможи.